20 часот време за дневник на К1. Добро вечер. Еве ги настаните кои го одбележаа денот. Првиот ден од екстерното тестирање во сите основни и средни училишта во Велес помина без проблеми. 6 милиони денари обезбеди Министерството за култура за понатамошните ископување на локалитетот Била Зора. Трета година поред кавадаречките пензионери ќе може да летуваат во Драч, Албанија. Денеска на патот кон Башино село кај Црната точка се случи сообраќај на несреќа во која учествуваа две возила марка Форд Мондео и теренско комбе марка Форд. Екипи на секторот за внатрешни работи Велес извршија увид. На местото на несреќата беше Елица Радевска и таа ги има деталите. Црната точка пред мостот кај Башино село и овој пат место за сообраќај на несреќа. Причините за несреќата се уште се непознати. Екипи на секторот за внатрешни работи Велес извршија увид. Она што се знае дека во истата учествувале патнички автомобил марка Форд Мондео и теренско комбе марка Форд. Во несреќата повредени се патниците од автомобилот. Според првичните информации, во него имало 3 лица. На местото на несреќата, прва помош на повредените им укажала идна медицинска служба од Велес, потоа тие се пренесени во општата болница. Оттаму за К1 велат, повредените лица примени се на хирушкото оделение и по укажаната помош, поради специфичноста на повредата, едно лице е препратено на лекување на скопските клиники, а другите се пуштени на домашно лекување. Според информациите со кои располага К1 телевизија, сообраќајната несреќа се случила околу 14 часот. Во сите основни и средни училишта во земјава денеска учениците полагаа екстерно тестирање. Во Велес тестирањето помина без никаков проблем. Во однос на тоа дали прашањата биле лесни или тешки, учениците со поделени ставови. Првиот ден од екстерното тестирање во сите средни и основни училишта во Велес заврши без проблеми. Прашањата по предметите кои ги полагаат учениците беа поставени на интернет порталот на Министерството за образование и наука, а учениците велат дека имале доволно време да се подготват за тестирањето. Во однос на тоа дали истото било со лесни или тешки прашања, учениците со поделени ставови. Пред 3 недели месец. Тешки? Не се. Тешко. Откако ни ги зададаа прашањата 4 дена? Па не беа. Географија. Па, од кога дознав дека полагам математика, се подготвував. Тешко ли беше, како се подготвуваш? Па, тешко е, вежбав. Па зависи кој предмет, например, потешките предмети, повеќе внимание требаат за да се подготвим. Со прашањата ги има на интернет и со помош на наставничката. Па, околу 3 до 4 дена. Прашањата тешки? Па, зависи како. Има некои лесни, има некои тешки. Како се подготвуваш? Па, преку прашањата и ни помагаа и наставниците. Целта на екстерното е да се провери степенот на знаење на учениците, но и колку професорите реално ги оценуваат истите. Тестирањето се спроведува веќе трета година, а очекувањата се дека и овој пат учениците ќе ги потврдат резултатите од целокупното учење во текот на годината. Почна на време денес во 9:30 до сега, значи се одвива во најдобар ред. Учениците се подготвени, знаат претходно нели кој предмет ќе го полагаат. Имаа база на прашања која што можеа да учат, да се спремаат, се консултираат со професорите и се надеваме дека ќе извадат солидни резултати. Во 9:30 почна првата сесија на полагање. Имаме денеска 3 испитни термини. Моментално се започнува вториот термин и во првиот термин помина се во најдобар ред. Мали ситни проблеми кои тековно ги решивме, така што мислам дека се ќе протече и во наредниот овој ден и во наредните други денови се во најдобар ред. Според Државниот испитен центар, оваа година вкупно 178.648 ученици од основните и средните училишта од земјава полагаат екстерно тестирање. Резултатите од спроведеното тестирање најпрво ќе ги добијат 9 оделенците на 13 јуни, а за сите останати ученици на 17 јуни.
Граѓанската иницијатива Протестирам по 24 пат излезе низ улиците во Велес. По одлуката на председателот Иванов за поништување на преостанатите одлуки за помилување од Протестирама велат дека нивните протести даваат резултати. Поддржувачите на граѓанската иницијатива Протестирам вчера по 24 пат излегоа низ Велешките улици да го искажат својот револт. И овој пат тие се движеа по добро познатата маршрута од Авона до Сармале. По вчерашната одлука на председателот Иванов за поништување на преостанатите одлуки за помилување од Протестирам велат дека нивните протести даваат резултати. Граѓаните издвојуваа голема победа со целосното повлекување на аболициите од страна на Иванов. Да не беше притисокот од граѓаните, можевме да претпоставиме што можеше се да се случи. Граѓаните покажаа и докажаа дека преку притисок врз председателот Иванов ја постигна целта и самиот Иванов ги повлече помилувањата, аболициите. Од граѓанската иницијатива Протестирам велат дека ќе продолжат со протестите се додека целосно не бидат усвоени нивните барања. Општинската организација на СДСМ упати низ за обвинување за општата болница во Велес. Обвинуваат за недостаток на лекови, неработење на лифтот и слично. Директорот на болницата доктор Атанас Василев остро ги демантираше ваквите обвинувања. Тој потенцира дека промените во болницата се видливи и истите ги почувствувале пациентите од регионот. Низ за обвинување за здравството и здравствениот систем во земјава, вклучувајќи ја и болницата во Велес, упати Весна Стојанова Богоевска од СДСМ. Според неа, пред 6 години најавените инвестиции од 600.000 евра за реконструкција на болницата не донеле благодет за велешани. Богоевска обвини за неработењето на лифтот, како и недостаток на лекови, чаршави и кебиња. Ние граѓаните сакаме да останеме здрави. А доколку се разболеме, заслужуваме да бидеме згрижени достоинствено, затоа што не можат сите да си го дозволат стандардот на болничките приватни капацитети. Директорот на Општата болница Велес, доктор Атанас Василев, остро реагираше на ваквите обвинувања. Значи некој кој што не ги разбира законите, изнел една вест која што ги довела членовите на СДСМ во заблуда, а они сакаат да шират заблуда во населението на Велес, односно и пошироко на сите тие што користат здравствени услуги во нашата болница. Василев истакна дека покрај набавените нови апарати за потребите на пациентите, во тек се и активностите за поправка на лифтот и другите најавени проекти. Прекомерното изложување на сонце представува ризик фактор за карцином на кожа. Во текот на летниот период се препорачува ригорозна заштита на кожата, а превентивните прегледи се особено важни. Прекомерното изложување на сонце представува ризик фактор за карцином на кожа. Според податоците на Институтот за јавно здравје на Република Македонија, бројот на заболени од меланом е во постојан пораст и е еден од туморите со најголема експанзија во последно време. Годишното зголемување на бројот на заболени е за 4 до 5%, што значи дека бројот на заболени се удвојува на секои 10 до 15 години. Превентивните прегледи се особено важни. Се уште не доволно. Се уште ги гледаме карциномите во доцна фаза, неприметени, незабележани. Тоа навистина би се коригирало со еден редовен систематски преглед на кожата, минимум да речам еднаш годишно. И што е за овој карцином карактеристично, не е возрастна категорија само кај постари. Во текот на летниот период се препорачува ригорозна заштита на кожата, а со минимален фактор и во текот на целата година. Ризичните бенки пожелно е да се оперираат. Нема ризик во тоа вадење оперативно. Тоа е нужно потребно затоа што рано отстранување на некој кожен карцином може само хируршки, значи само со вадење. Меланомите по боја најчесто се кафени и црни, но понекогаш може да бидат со боја на кожата црвена, розевкаста, сина или бела. Тоа е најсериозен и најмалиген карцином на кожата и слузниците. Се шири многу брзо, а во доцна фаза. Неговото лекување е потешко, а исходот може да биде и фатален.
6 милиони денари за ископување на локалитетот Била Зора во Свети Николе обезбеди Министерството за култура. Студентите од Руската Федерација беа дел од истражувањата, а соработката помеѓу Меѓународниот славјански универзитет и Народниот музеј од Свети Николе продолжува и понатаму. 6 милиони денари обезбеди Министерството за култура за понатамошните ископувања на локалитетот Била Зора во Свети Николе. Очекуваме до крајот на октомври годинава резултатите од ископувањата да бидат уште повидливи, односно целосно да се открие влезната врата на палатата, вели министерката Камческа Милевска. Локалитетот Била Зора влезе во програмата на палата на Република Македонија. Ние покри средствата кои што се доделуваат од страна на управата за заштита на културно наследство преку Министерството за култура издвоивме оваа година 6 милиони денари за продолжување со археолошките истражувања на овој локалитет. Интензивно се работи на локалитетот до крајот на октомври, како што ми информираше професор Драги Митревски, активно стручните екипи ќе работат на локалитетот, работат околу 50 луѓе и многу е значајно што имаме и стручни експерти од страна на Руската Федерација. Пронајдените 1000 артефакти се релативна работа, вели професор доктор Драги Митревски. Она што навистина е значајно е фактот дека овде имаме градски центар од 5-тиот век пред нашата ера, кога наоколу немало ништо друго, а ова било град на владетели, потенцира професор Митревски. Самите податоци се доволен поттик за се поголемата заинтересираност на студентите да бидат дел од искупувањата на Била Зора. Нашите студенти од нашиот факултет својата пракса да ја обавуваат на нашите проекти, да ги вклучуваме на било кој начин во нашите проекти. Па така и имаме еден дел од тие студенти кои ни се постојана екипа, стручна екипа, тие се обично постдипломци или завршени магистранти кои ни ги тераат оние работи условно кажано по раководни работи. Друга група на студенти кои се почетници кои сега прв пат се запознаваат со оваа работа, тие се они од прва и втора година, но оваа година имавме студенти од Руската Федерација. Дека Била Зора станува се поатрактивна говори и податокот што за прв пат годинава студенти од Руската Федерација беа дел од овие истражувања. Ова за нив, вели професор Митревски, представува вистинска провокација за изучување на нешто сосема ново, но и можност за директна соработка помеѓу двата универзитети. Сдруженијето на пензионерите Миркапија во овој период од годината реализираа голем број на активности. Покрај реализираните екскурзии, зедоа учество и на 14-тите поред регионални ревии на песни и игри во Велес. Учествуваа и на 21-те регионални спортски надпревари во Кавадарци, помеѓу Сдруженијата од Вардарскиот регион, каде учествуваа со 25 надпреварувачи во 6 дисциплини и освоија 3 први места. За постигнатиот успех од страна на градоначалникот на општина Демиркапија Трајче Димитриев беа примени на разговор во општината и на истите им го честита постигнатиот успех. Председателот на Сдруженијето Благој Кавазовски го запозна градоначалникот за новоформираната пеачка група и за реализацијата на програмата на Сдруженијето на пензионерите. А трета година поред пензионерите од Кавадарци ќе може да летуваат во Драч, Албанија. Освен во Албанија, каде што бројот на заинтересирани е се поголем, годинава ќе имаат можност да летуваат и во Охрид во јуни и септември. Граѓаните од третото доба од Кавадарци годинава повторно имаат можност да летуваат во Драч, Албанија. Во договор со домашните туристички агенции, пензионерите ја искористуваат поволната понуда за 10-дневен престој. Бројот на заинтересирани пензионери е се поголем, вели председателот на Сдруженијето на пензионери од Кавадарци Ристо Ангјушев. Повторно има можност за Албанија, цената не е зголемена, иста е цената, 135 евро, имаме 8 дена, 7 полни пенсиони со превоз до Драч и назад, така да има интерес и веќе се спишуваат луѓе. Ние секоја недела автобус иде од Кавадарци, ги земат до Драч и ги враќа нас. Имаме заинтересираност голема, лани беа околу 100 пензионери, оваа година мислам дека ќе имаме и повеќе. Освен во Драч, пензионерите ќе летуваат и во Охрид. Месеците јуни и септември се овозможени за престој на пензионерите по поволни цени за одмори. Заедно со нив патуваат и лекари за во случај на несакани последици да се погрижат за нивното здравје. Освен во Албанија ние имаме понуда за пензионерите и во Охрид. Охрид е 750 денара
дневен пансион со 4 оброци. Ручек, доручек, ручек, вечера и плюс ужина. Така да, каде имат нашите заинтересирани пензионери, таму ќе идат. Имат право да бират, да се определат кај сака да одат. Дел од трошоците кои спаѓаат во нивната програма се покриени од Сдруженијето. Целта е да се помогне во летните месеци и оние пензионери со помали пензии да отидат на годишен одмор со скромни надоместоци. На пресконференција која денеска ја одржа министерот за внатрешни работи Митко Чавков беа објавени детали за акцијата Еразмус, во кој беа осомничени 8 лица од Економскиот факултет од Скопје за примање подкуп и давање подкуп. Во продолжение останатите вести од Македонија. Во полициската акција Еразмус за кривичното дело за примање подкуп и давање подкуп и злоупотреба на службена положба осомничени се 8 лица, од кои 6 професори, 1 демонстратор на Економскиот факултет во Скопје, како и сопственик на правен субјект, односно бифето во факултетот. МВР на пресконференција соопшти дека осомничените директно или индиректно барале парични средства. А потоа го предала на асистентот за истиот да ги даде на професорите со цел истите во индексите на студентите да впишат преводна оценка 6 за предметите кои ги предаваат и покрај тоа што истите не го поседуваат потребното знаење за положување на испитот. При претресот кај еден од осомничените во возилото кој го управува пронајдени се парични средства во износ од 1000 евра и тоа 16 банкноти во апоени од 50 евра, како и 2 банкноти во апоени од 100 евра кои се предмет на кривично дело. Министерот Чавков не открива повеќе детали за акцијата, потенцирајќи дека полицијата работи на целосно расветлување на кривичното дело. Комисијата за надворешна политика на германскиот парламент на утрешната 70 е затворена за јавна сесија, која е закажана за 9 часот ке се расправа за Македонија, потврдуваат за МИА од секретаријатот на Бундестагот. Претходно членовите на Комисијата за надворешни работи ке расправаат по точките за состојбата во Африка и германско-турските односи, а по Македонија ке се расправа и за Русија, Косово, Либан и други теми. Лани во март беше последната расправа за Македонија во Бундестагот, кога комисијата расправаше по информација подготвена од тогашниот специјален пратеник за Македонија, Ернст Рајнхел. Пораст има на индексот на трошоците на живот од 0,5% во мај 2016 година, во споредба со претходниот месец. Според податоците на Државниот завод за статистика, ова е резултат на повисоките индекси на компирот за 14,7%, свежото и разладеното овошје за 9,1%, свежиот и разладениот зеленчук. Во мај исто така пораст на индексите на трошоците на живот е забележан и кај болничките услуги за 14,6%, мотоциклите за 6,9%, течните горива за домакинствата за 5,7%. Намалување на индексите на трошоците на живот е забележано и кој услугите за сместување за 6,9%, гасот за домакинствата за 4,9%, туристичките пакета аранжмани за 4,7%, лековите за 0,6%, алатите и опремата за куќи и градини за 0,3% и средствата за лична хигиена и здравје за 0,2%. Индексот на трошоците на живот во мај 2016 година во споредба со мај 2015 бележи намалување од 0,7%, а индексот на цените на мало бележи намалување од 1,0%. Најмалку 11 лица го загубија животот, а 36 се повредени во бомбашки напад на полициско возило во центарот на Истанбул. Како последица на пожар кој избувна во зграда во центарот на Санта Деника и Париз, најмалку 5 лица го загубија животот, а 9 други се повредени. Ова е свето денеска.
Во бомбашки напад на полициско возило во центарот на Истанбул најмалку 11 лица го загубија животот, а 36 лица се повредени. Како што соопшти денеска истанбулскиот гувернер Васип Сахин, се думина од загинатите се полициски службеници. 3 лица од повредените се во критична здравствена состојба. Според првичните информации на турските медиуми, нападот се случил во утринските часови во централниот истанбулски кварт Везнечилер, а најверојатно цел на нападот бил автобусот кој ги превезувал полицајците. Се уште не е утврдено кој е одговорен за нападот. Како последица на пожар кој избувна во зграда во центарот на Сан Дени крај Париз, најмалку 5 лица го загубија животот, а 9 други се повредени, од кои 2 со потешки повреди. Меѓу полесно повредените лица има и 3 пожарникари. Инаку пожарот избувнал синоќа и бил ставен под контрола за 3 часа. Жртвите се пронајдени во жариштето на пожарот, откако тој бил изгаснат од страна на пожарникарите. Се уште не се познати причините поради кои настанал пожарот. Утре не очекува сончево време со мала до умерена облачност. Во текот на денот се очекува појава на поруен дожд и грмежи. Еве ги деталите. Со оваа информација го завршуваме централното издание на Дневникот. Имете пријатна вечер. Пријатно.